Техничката влада ја одржа првата седница откако новите кадри ги преземаа функциите и покрај најавата на опозицијскиот лидер Мицкоски дека неговите сопартијци најверојатно нема да одат на седниците и да му реферираат на техничкиот премиер. На денешната се појави министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, додека пак Ѓоко Велковски, кој го презема Министерството за труд и социјала, не дојде. Од друга страна, партиите веќе ги започнуваат предизборните активности. СДСМ синоќа ќе отвори промотивна канцеларија во центарот на Скопје за нивните симпатизери. Се обрати партискиот председател Ковачевски, кој ја одби на повтори дека е убеден во двојна победа на изборите на пролет. Точно 99 дена од победа на изборите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и проевропската коалиција. Победа! Победа! Ајде ве чујам сега! Победа! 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 Од опозицијската ВМРО ДПМНЕ и денеска со критика до СДСМ, дека дозволиле да станат малцински партнер во пржинската влада со само 5 министри. Од вчера Ковачевски ја предаде и онаа малку моќ на политичко одлучување кој го имаше. СДС повеќе за ништо не се прашува. Главни се криминалците од ДУИ. Ковачевски е човекот кој ќе треба да го стави клучот на вратата во СДС вечерта на 8 мај. Иако до изборите има само неколку месеци, во партиите се уште прават анализи кој сценарио ќе им донесе најмногу гласови. Најнеизвестно е во Алијанса за албанците, каде што наскоро се очекува раководството да донесе конечна одлука, но веќе подолг период таму има неколку табори, меѓу нив и такви кои заговараат здружување со Гашика Сами и Меџити. Аналитичарот Алберт Муслиу за Канал 5 смета дека сите опции се во игра, но најголеми се шансите да останат со сегашните владини партнери. Ја мислам дека две најможни варијанти се, таа е да одат нели заедно со ДУИ да ги максимизираат нели гласовите, затоа што бар две изборни единици, па дури и три, имаат подобри шанси да заедно добијат поголем број на гласови. И втората варијанта по мене би била да одат самостојно. Со техничката влада почнаа да течат и роковите за изборите, но се уште нема никаква информација дали и кога ќе се носат измените на изборниот законник. Министерството за правда уште пред месец и половина соопшти дека го усогласиле со препораките на ОПСЕ од ИХР и го доставија до претеничките групи. А зошто тој се уште е само во драфт верзија? Одговор нема ниту од власта, ниту од опозицијата.